Временските неприлики нема да влијат на одбележувањето на христијанскиот празник Водици. Во Штип традицијата ќе продолжи со фрлање на крстот во светените води на Брегалница на две локации, како и досега, од мостот во Новосело и кај Стибовата градинка во населбата 8 ноември. Може, но не мора, бидејќи не е пропишано со црковните правила. Фрлањето на крстот е само обичај кај православниот народ, велат од Брегалничката епархија. Досега имаме четворица, но обично пријавувањето е последните два дена, тоа значи денес, утре и дури до самиот ден на фрлањето на крстот ќе се пријавуваат и сите оние што сакаат ќе се пријават, кој што ќе може ќе влезе во водите, кој не нема. И сепак тоа е само традиција, обичај. Обичајот значи дека може да има и фрлање на крста, може и да не има. Не е пропишано со каноните, со прописите, туку тоа е обичај кај нашиот македонски православен народ. Дали треба да се фрлат по крстот или не, тоа е одлука на верниците и прашање до лекарите. Според црковните правила, секој што има желба може да се ја испроба среќата да го фати крстот, вели протоиерей Николче Ѓорѓев. Ние имаме ангажирано лекар кој што ќе ги прегледа оние кандидати што се пријавени за фрлањето на крстот и на сите што ќе им се препорача да не се фрлат по крстот, не треба да се фрлат. Оние што се здрави се чувствуваат здраво, треба да внимават и на ниските температури, бидејќи не е само да се влезе во водата, потешко ќе биде ако настане некој несреќен случај. Како што има хиерархија во сите институции и служби, така и во црквата се знае кој може да скока по светиот крст, потенцираат Брегалничката епархија, од каде и годинава го повторија ставот дека традицијата останува на посилниот пол и дека жените не може да бидат дел од церемонијата за фаќање на крстот за Водици.